Rolls-Royce го представи и третиот од вкупно четирите планирани автомобили од Droptail серијата, наменети за ексклузивни купувачи со истенчен вкус кои знаат што сакаат и не прашуваат колку тоа чини. Наречен Аркадија, овој раскошен родстер е врвно уметничко дело во секој поглед. Конструкцијата е една од најсложените некогаш направена, а извонредната комбинација на детали создава оптимална атмосфера за релаксирано возење. Уникатната бела боја содржи честички алуминиум и стакло кои предизвикуваат блескање на каросеријата на сонце. Елементите од јаглеродни влакна се обоени сребрено, а како и другите примероци од серијата, задниот поклопец е прекриен со дрво. И дел од внатрешноста е од истиот материјал, за чија филигрански совршена обработка на експертите на Rolls-Royce се потрошени дури 8000 работни часа. Освен тоа, колкаво внимание е посветено на прецизноста, кажува и фактот дека на тимот на компанијата му требаа повеќе од 2 години да го развијат и 5 месеци да го склопат часовникот на контролната табла. Во целата оваа приказна нема место за перформансите, нив ќе ги знае само сопственикот кој е од Сингапур.